Со кружна раскрсница ќе се поврзуваат улицата Маршал Тито на влезот во Берово и регионалниот пат Струмица-Берово. Во тек се градежните активности за изградба на кружниот тек, со што значително ќе се подобри безбедноста во сообраќајот на овој дел од Берово. Проектот предвидува асфалтирање на коловозна конструкција на ленти со широчина од 3,5 метри, со вкупна површина од 2332 метри квадратни асфалтен бетон. Ние со проект конкуриравме во Агенцијата за финансиска поддршка на руралниот развој и земјоделието и ги добивме средствата за изградба на кружен тек на влезот на Берово, зашто како градоначалник, а и по разговори со сите учесници во сообраќајот и сите граѓани од општината, беше доста непријатно и несигурно возењето, тоест одвивањето на сообраќајот на овој дел од градот, зашто предимство имаше регионалниот пат, правецот го задржуваше локалниот пат, така да едно од најдобрите решенија или најдобар проект кој се реализира и ќе се реализира во текот на 2016 година е токму кружниот тек. Сметам дека тоа ќе го препознаат и граѓаните и со самото завршување на проектот, со самата завршување на изградбата на проектот ќе се зголеми безбедноста на сообраќајот во градот. Целиот простор, како што истакна градоначалникот, ќе биде осветлен во согласност со нормативите за осветлување на раскрсници, а ќе се постави и соодветна вертикална и хоризонтална сообраќајна сигнализација. Вкупната инвестиција за проектот е 8 милиони 530 илјади денари, кои се обезбедени од страна на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој и дел од буџетот на општина Берово.